сакам да го честитам денешниот празник национален за македонската борба на нашата револуција воопшто. Сакам на нашите граѓани да го честитам овој ден и да посакам обединување и помирување на сите граѓани од Република Македонија, затоа што во овие тешки политички моменти, кои што се вистински предизвик на нашата држава, треба да најдеме можност сите заедно да се обединиме со едно заедништво, да продолжиме да ја градиме нашата Европска Македонија. Благодарам.